Драги гледачи, наш гостин во ова издание на емисијата Инфорегион е Дејан Предановски, носител на листа за советници од редовите на ВМРО ДПМН за Прилеп. Господине Предановски, добро дојдовте во ова издание на емисијата Инфорегион. Добро ве најдов и ви благодарам за поканата. Трета недела во тек на кампањата, се наоѓаме на неколку дена пред самиот нејзин крај. Ако до вчера можеме да кажеме дека таа се држи според некои правила и прописи кои што се потпишаа на почетокот на оваа кампања за тој кодекс за фер и демократски избори, сега некако како да тргна жестоко кампањата, имаме тешки обвинувања и од двете страни. Имаме црна кампања што ја немавме во почетокот, не дека не се очекуваше нешто, го имавме гледано и во минатите изборни циклуси, но зошто е тоа така? Зошто се чекаше баш овие неколку дена пред завршетокот на кампањата да случува ова што го имаме во овој момент, а денеска исто така имавме да слушнеме и едни аудио бомби, така наречени, од еден од кандидатите за градоначалник во Прилеп, кој што обвинува дека една од политичките партии врши притисок врз граѓаните. Точно така, иако се потпиша кодексот за фер и демократски избори и ние како политичка партија која што функционира овде локално зацртавме еден медија план во кој што ни беше за цел да имаме една позитивна кампања и мислам дека така скоро еве до крајот на уште еден ден до изборите ја приведовме, завршивме кон крај. Меѓутоа, иако сите политички чинители во општество потпишаа тој кодекс за фер и демократско однесување нови избори, сметам дека воопшто не се испочитува кодексот и од друга страна и ова денеска што се случи со овие материјали кои што излегоа во јавноста, сметам дека е повеќе од јасно со каков противник имаме работа и она што, ако сметате дека е негативна и црна кампања, што како опозиција критикуваме за работењето, 4-годишното работење на Социјалдемократскиот сојуз на локално ниво, мислам дека воопшто не е црна кампања, тоа се само факти и бројки кои што произлегле од работењето, односно неработењето на локалната самоуправа, а ова плюс докажува дека оваа кампања воопшто не беше и фер демократска, ние тоа најмногу го осетивме, почнувајќи од црната кампања која се почна, односно од заканите кои беа упатени до нашиот кандидат за градоначалник и еве случајот се провлекува, веќе 20 дена помина скоро кампањата, нема разврска, секојдневно доставуваме нови и нови докази со кои што јавното обвинителство требаше досега да излези со некоја представка до некое лице, меѓутоа и оттаму молк, затоа што по сите анализи, по ценејќи го јавното мислење, сметам дека правосудните органи тие се заложници на оваа власт на Социјалдемократскиот сојуз, како на централно, така и на локално ниво. Пред неколку дена господинот Јовчевски имаше и пресконференција во која што истакна дека заканите продолжуваат. Точно така и затоа и го спомнав во овој дел од прашањето ваше, во одговорот, односно, дека има континуитет. И покрај тоа што беше посочено и лицето, дури и оној што е поттикнувачот за упатување на закани, немаме ништо од тоа како епилог, нити органот кој што врши Министерството за внатрешни работи, нити пак јавното обвинителство не излегува со конкретни мерки, ниту пак со лица кои што беа посочени, дали ги исконтактирале, дали ги нашле, дали се разговарало со нив, во која насока се движи, дали има спремно обвинение, нема спремно обвинение, немаме никакви информации. Конечно, на таа пресконференција која што ја спомнате, нашиот кандидат за градоначалник беше лично да ги предочи доказите до јавен обвинител и таму беа доказите однесени и доставени, пошто следеше таа пресконференција која што ми ја спомнав. Она што загрижува, што треба да се упати како апел до граѓаните, да го запрат ова што власта им го прави сега како нагласачи. Верувајте дека нема средства, нема начини кои што еднократно би ви ги дале, би ви се заканиле за да купат 4-годишен мир, односно да си ја купат власт. Мора да клајме крај на таквото неконвенционално водење на кампања, односно злоупотреба на власта во насока на добивање на глас плюс во оваа трка за локалните избори кои што за неколку дена ни следуваат овде во Прилеп. Како партија ви имате некакви информации како што има господин Стевановски за некакви закани, уцени, притисоци, ветувања за вработувања, укинување на социјална помош, кинење на комунални сметки и така натаму? Точно така, информација има на дневна основа, има информации дури од она брутален подкуп, што значи давање средства, одземање на лични карти, ветувања за вработување, ветување за помош пред институциите за завршување на некоја работа, значи се и се што се случува, за се имаме вака
добијана информации, меѓутоа не сме се дрзнали да испорачуваме снимки кои што се нелегално прибавени. Секојдневно сме во комуникација со постојаната мисија на ОПСЕ овде во градов, им ги предочуваме фактите, сметаме дека како релевантен чинител за фери демократски избори треба да бидат запознати со работите кои што се случува овде на локално ниво и мислам дека повеќе од јасно и на секој еден граѓанин му јасно во која насока се движи и оваа кампања и дека воопшто не е нити фер, нити демократска, туку навистина се оди на тоа да биде злоупотребена максимално власта и инструментите кои што ги нуди. Почнувајќи од Министерство за внатрешни работи, почнувајќи од секое можно министерство друго кое што има ингеренции, се оди по сите жители на општинава без разлика дали доаѓаат од урбана или рурална средина, им се упатуваат закани, им се упатуваат уцени во смисла да го дават нивниот глас за владеачката гарнитура и сето тоа е, како да речем, собрани се информациите и верувајте дека после завршувањето на овие избори, верувам дека тие и сум убеден дека ќе заврше позитивно, односно ВМРО ќе биде нивни победник и тогаш ќе мора да секој оној кој што се огречил пред законот да излези пред лицето на правдата и да одговара за сторените дела кои што ги извршил и во текот на овие избори, меѓутоа и во целокупниот 4-годишен мандат кој што го практикува и овде на локално ниво, а и еве веќе 5-та година на централно ниво, иако формира и Министерство против корупција и разни институции, меѓутоа гледате дека институциите се неми пред работите кои што очигледно и се на секојдневно и се предочува на јавноста оние работи во позадина кои што се случува, се во смисла на добивање на овие локални избори. 12 години ВМРО беше на власт тука во Прилеп, 4 години е СДСМ. Зошто сметате дека повторно граѓаните после еден мандат поминат на СДСМ би вие дале довербата? Што е она што е променето кај ВМРО да помене, дали нешто се смени или пак се смени начинот на управување на општината, па увидеа граѓаните дека треба да се смени актуелното владење? Видете, сериозна е разликата меѓу тие 12 години и овие 4 години. Затоа што и пред 4 години од страна на СДСМ ги имавме овие обвинувања што сега ги слушаме. Добро, но испораката на сите ветувања кои што беа во 2017 година остана така бледа на хартија и ништо нема реализација од нив. Инаку во тие 12 години практицирање на власта на ВМРО на локално ниво, не можеме да кажеме дека немало некои грешки, меѓутоа па она што како позитивен процес се одвиваше во општинава и имаше еден тренд на развој на оваа општина, добивме и прекрасни епитети како општина, заличе, ја урбанизиравме општината, од она што значеше 60% неасфалтирани улици, дојдовме во град кој што е урбано среден со скоро сегде во сите населби завршена комунална инфраструктура. Сметам дека навистина не е коректно да правиме споредба меѓу тие 12 години и овие 4 години. Во овие 4 години си изнагледавме само празна реторика, си изнагледавме криминал од светски размери и мислам дека повторно Прилеп како на таму кон крајот на 90-тите години се врати на топ листата за црна хроника во државава и пошироко. Кои се вашите главни забелешки на работењето на ова локална самоуправа во изминатите 4 Па, би години? ве коригирал јас сега во прашање, можам да кажам дека имаме сериозни забелешки околу неработењето на локалната самоуправа, затоа што овие 4 години поминаа така како во мрак на локалната самоуправа, со ништо не се подобри апсолутно квалитетот на живот на граѓаните на Прилеп и на околината. Апсолутно ништо не се сработи. Иако на голема врата се промовираа некои проекти кои што потрошија сериозна сума на буџетски средства, меѓутоа функционалност и подобрување на и квалитетот на живота не добивме ништо. Ако победи вашата опција на овие локални избори, што е она што прво ќе се зафатите да го менувате? Што сметате дека според вас му е најнеопходно на Прилеп во овој момент? Она што е приоритет број 1 што треба да се случи во локалната самоуправа после преземањето на власта после 17 октомври е тоа дека конечно локалната администрација, односно администрацијата во локалната самоуправа треба да се стави во служба на граѓаните. Во овие 4 години таа беше комплетно затворена за граѓаните. И покрај сите обврски и законски и морални требаше да се испорача еден куп работи кои што ги имаа како потреба граѓаните. За жал ништо не се случи. Ова не го кажувам така само како политичар и паушално да се собери некој поен плюс сега во еден ден пред изборите, туку навистина е засновано на анализи и на бројки. Да имате резервирани средства во буџетот 6 милиони денари за граѓани кои што уплатиле да добија решение за
легализација на бесправно изградени објекти, а да нити едно да не е издаено, тоа е навистина се само работење не е на локалната самоуправа, значи сте собрале средства од граѓаните, а не сте му испорачале она што по закон сте врзани да го испорачате. На советничко прашање поставив на една од седниците на Советот на општина Прилеп, меѓутоа изговорот од градоначалникот, ако не беше трагичен, ќе беше и смешен, на сите тие привремени вработувања кои што ги има во овие 4 години, на сите тие дополнително ангажирани лица кои изгледа освен партиско згрижување не сработија ништо во интерес на граѓаните, се потроши огромни суми на средства, дојдовме до некоја сума која што е навистина страшно и да се слушни и на крајот на денот да кажете дека локалната администрација била спречена да работи затоа што имало ковид криза. Колку се дејности беа зафатени од таа ковид криза, па си функционираја нормално, односно во рамките и согласно протоколите кои што беа зацртани. Кога станува збор за локалната администрација, дали знаете дали и за колку е зголемен бројот на административци во општината за овие 4 години? Да не бидам фатен после околу бројките, можам да ви кажам кои се средствата кои што беа потрошени во овие 4 години, односно ќе се потроша до крај на оваа календарска година или буџетска година. Од прилика се 80 милиони денари кои што се потрошени за привремени вработувања. Тоа е една сериозна сума на средства кои што се потрошени за привремени вработувања. Тие се, како што ви спомнав и претходно, само не се вработувања кои што ода во интерес на граѓаните и за подобрување на услугите кои што ги дава локалната самоуправа. Да имате 40 издадени одобренија за градба. Да имате, како што ви спомнав, еден куп решенија кои што се платени, а не ви се издаени. А вие на другата страна да плаќате една сериозна сума на средства, да ги трошите буџетските средства за згрижување на партиски кадри, тоа е се само работење не е. Граѓанинот не виде во овие 4 години никакво подобрување по однос на квалитетот на услугите или брзината на давањето на услугите од локалната администрација. Апсолутно никакви. Спремен сум да дебатирам со било кој што е сега представник од локалната самоуправа и да низ факти да го докажеме дека навистина ова што го кажувам сега, иако е пред избори, навистина стои и држи оваа теза што ја кажувам сега. Вие бевте дел и од претходниот состав на Советот на општина Прилеп, имате искуство околу работата на Советот. Советот знаеме дека без одлука на Советот не може да помине ниту една одлука на градоначалникот, па ниту ваква за вработувања, за некакви други проекти. Како Советот во иднина планирате да биде реформиран и да биде навистина на начин чувар на граѓаните, чувар на нивните пари, како даночни уврдници и да не дојде до реализација на вакве скапи, непотребни, штетни проекти за граѓаните? Дали би направиле некаква реформа, користејќи го искуството тоа како функционираше Советот во претходниот период? Точно така, со оглед на тоа што кажавте дека сум и актуелен советник, иако уште 2 дена ја можам да се наречам актуелен советник во заминување, нели? Сметам дека низ овие 4 годишно искуство ги согледавме сите како советници недостатоците кои што се во работењето на актуелниот советнички состав и мислам дека може со една искрена и честна работа да се далеку да се подобра условите, односно на вие како што рековте да буџетските средства кои што ги одделува граѓаните за плаќање на даноци и сите надоместоци кои што следува да биде искористени правилно и во насока на подобрување на што значи квалитет на живот во нашата општина и разубавување на истата. Прва работа која што треба да биде направена е тоа да се отвори, односно Советот да биде транспарентен и да и се отвори на јавноста и конечно вие како седма сила новинарите да присуствувате, односно да добивате редовни покани, да присуствувате на седниците, седниците на Советот да почнат да бидат снимени и граѓаните да знаат зошто ти одделува своите средства, зошто ги одделува и како советниците ја оправдуваат довербата која што му се дава на локални избори. Во таа насока ќе се движи дел од работата на Советот, една друга работа која што е согледана, верувам дека и во минатото била ветувана, јас си земаме обврска како носител на листата дека секој еден советник, најмалку од советничката група на ВМРО ДПМН и коалицијата, која што очекувам и сум сигурен дека ќе биде мнозинство во идниот совет, оној што ќе се формира после 17 октомври, ќе си земи обврска да си биде во редовна комуникација со дадена урбана заедница во градот, со дадена целна група, со одредена група на граѓани која што ги тангира едно заедничко прашање и низ призма на тие секојдневни, дури еве на дневна основа разменување на информации да се подобрува квалитетот и на работата на Советот на
општина Прилеп и квалитетот на работата, односно решавањето на проблемите кои што треба да пристапи идниот градоначалник на општина Прилеп и конечно граѓаните да бидат слушнати и нивните проблеми да бидат предочени, односно оние, како што рековме, низ целни групи или низ урбани заедници, приоритетите кои што се на урбаната заедница да има линк, односно еден советник кој што ќе биде задолжен за да ги прима тие информации, затоа што сега тоа сето оди на товар на градоначалникот, а градоначалникот исто така е човек како и сите ние и не може да посвети внимание на сите групи, па идиме до конфликтни ситуации. Сметам дека овој вака еден поврзан линк, кај што граѓаните ќе си знае кој му е контакт лице со која што треба да стапа во контакт и да сподела информации, да ги каже своите проблеми, е еден чекор плюс до решавање на отворените прашања кои што ги имаме како општина Прилеп. Токму така, денеска граѓаните можеби не ни знаат кои се советници во Советот на општина Прилеп, ниту пак имаат остварена контакт со некои од советниците, зборувам за било која политичка опција, ниту пак имале можност некаде да ги произнесат проблемите што ги имаат на нивната улица. Дали тоа станува збор за, не знам, за ископана дупка и така натаму, основни секојдневни проблеми со кои што тие се мачат секој ден, а немаат каде да кажат својот проблем. Точно од овие причини што ги кажавте и вие, и ова сум го согледал, дека во даден период и самите граѓани, иако го дале својот глас за одредена група на советници да ги представува во Советот на општина Прилеп, нити ги познаваа, нити па може да стапа во контакт, ја не се амнестирам од тоа. Таков беше затекнат системот и сега да одиме чекор понапред, односно да одиме на подобрување на работата на Советот на општина Прилеп, а тоа мислам дека ќе се постигне со еден ваков чекор на сменување на односите кои што се меѓу, да речеме, гласач или граѓанин со советник или представник на граѓаните во Советот на општина Прилеп и верувајте дека ако има разговори, има и решение на проблемите. Да, за жал дури имаше советници кои што 4 години, не знам дали воопшто и станаја на говорница некојаш да кажат одреден проблем за... Да, и да се доведеме во ситуација сега во предизборијаво да критикува некој кој колку пати станал да разговара, а еве за жал морам да констатирам дека не слушнавме нити едно мислење по ниту една точка во овие 62-63 седмици кои што ги имавме на Советот на општина Прилеп во овој мандат. Барем еден од владеачкото мнозинство да станеш и да кажи свое мислење по одредено прашање. Сето тоа беа протоколарни јавувања за збор од претседателите или носителите на комисиите или како работни тела кои што функционира во рамките на Советот. Нити еден советник не се јави за дискусија, да продискутира или да даде свое мислење за одреден проблем или одредена одлука која што се носеше во Советот на општина Прилеп и за жал пред крајот на мандатот, на нашиот мандат, Советот на општина Прилеп беше доведен во сериозна заблуда и беше побарано од советниците на кои што морам да кажам јас дека ние како советничка група на ВМРО ДПМН и коалицијата на 2 седмици не учествувавме по одредени точки во работата, затоа што сметавме од и тоа излегува од рамките на ингеренциите кои што ги има Советот и на крајот на денот поднесовме кривична пријава до претседавачот на Советот затоа што излезе од она што значи ингеренција, односно нема претседател на Совет имунитет да поставува точки кои што не се во ингеренција, односно не треба да ги разгледува Советот. И за сметка на сите овие причини и ова што досега го разговаравме, сметам дека ова е единствениот чекор за да се подобри она што граѓаните очекува од нас во иднина, а тоа е да бидеме советници или гласо на секој еден жител овде на општина Прилеп. Дали може би поради ваквата поставеност на системот со години назад се доведе до тоа да овие локални избори имаме во цела држава, не само во Прилеп, многу излезено граѓански листи, независни граѓански листи на советници. Дали граѓаните едноставно ја изгубија довербата во партиите и во представниците дека тие ги застапуваат реално нивните интереси. Односно, кога советниците ќе можат да тропнат на маса и да му речат на градоначалникот тие како од иста партија, добро овој проект, сепак ние сметаме дека е штетен за граѓаните. Од она што претходно сега разговаравме. Сметам дека ако сме добро информирани како советници, ако ги согледаме реалните проблеми на граѓаните, тогаш ќе пристапиме и кон реално, односно најдобро решавање на проблемот кој што го има. Нема да се оди тоа на популистички методи, на шминкерски работи, да некој проблем се представува дека бил решен, а во суштина со решавањето на тој проблем се создава уште еден мал милион други проблеми за жителите на општина Прилеп и од тука можеби таа се јави и недоверба кај
и граѓаните да нарушена е таа доверба која што треба да ја има. Добро, спомнавте, сега имаме и комплексна политичка ситуација, затоа што Прилеп како град никогаш нема толку советнички листи. Не верувам во теорија на заговор, меѓутоа ова сега што се случува не е и така случајно. Зошто имаме 8 листи на советници? Смета ли дека намерно се извади некои листи? Па, по ова што се случува во оваа предизборна кампања, мислам дека и во таа насока се движи. Ова може би не е вашиот дел како носител на листа за советник, но сепак би прашал околу програмата која што ја имате како политичка опција, заедно со кандидатот Борче Јовчевски. Кои се вашите топ проекти кои што ќе им ги понудите на прилепчани? Па сега, вака, ако дозволите еден краток вовед како дојдовме ние до програмата за овие локални избори, почнавме со еден циклус на средби со граѓани од мај месец па наваму, предпоставувајќи дека овие локални избори ќе биде и како што беше и договорено дека октомври месец има локални избори, како сега сме пред нив исправени. Бевме на средби со голем број на жители од нашава општина и од нив побаравме да ни предложа што е она што тие како проблеми го чувствува и го има и кои се тие приоритети кои што смета дека најпрво треба една локална самоуправа да ги решава. Имаме поголем број на проблеми, меѓутоа одевме на чекор да оние кои што значат приоритетни проблеми и кои што има најмногу му тежат на жителите на Прилеп и на населените места, заслужува место во програмата и заслужува приоритет при решавањето. Така и ја формиравме програмата, ги собравме предлозите од нашите граѓани, затоа што најлесно е за една политичка опција да си седни во некоја канцеларија со одреден дел од стручњаци или припадници на некоја афела и да си напиши програма. Меѓутоа, така проблемите нема да се решава, како што спомнав и претходно, добиваме зголемување или наталожување, односно решавате едно, а добивате уште неколку проблеми со решавањето на тој проблем и сметавме дека граѓанино е онај кој што кажува што е она што му тежи и што е она што заслужува да биде решено во периодот кој што следи, односно во тој 4-годишен мандат кој што го бараме. Ги собравме тие, ги подредивме во приоритети и излеговме со таа програма која што ја имате сите да ја видите. Верувам дека досега поголемиот дел од гласачкото тело ја има прочитано, се има запознато со проектите кои што ги нудиме, ода во насока и на урбанистичко, и на комунално, и на инфраструктурно уредување на градот, ода во чекор да ги следиме некои современи такови, односно да воведиме здрав начин на исхрана во училиштата, да се подобра условите во кои што ќе учат и ќе функционираат нашите деца, да се подобрува начинот на гледните средства, тоа е еден од основните столбови на општеството. Она што значи живот, односно економски раст и развој на општината, да создајме услови да имаме плодно поле за развој, односно за раст на економијата, односно нови инвестиции, нови фабрики кои што би значеле отварање на нови работни места. Стратешката култура секако не можеме да не ја спомниме, ние сме прилепчани, знаеме дека голем дел од семејствата екзистира токму од тутунопроизводството. Свесни сме сите како поминала последна откупна сезона, знаеме дека беше нарушена таа хармонија која што постоеше меѓу тутунопроизводител и откупувач, сето тоа за сметка на лични интереси и она што мене најмногу ме загрижува, тоа е фактот дека според нашите пресметки општина Прилеп во оваа година загуби повеќе од 18 милиони евра, што значи свежи пари во стопанството, а му беа скратени или не му беа даени на тутунопроизводителите. Имаме поголем број на проекти, верувам дека, како што спомнав претходно, дека граѓаните ја виделе, гласачите се запознале со нашата програма, направивме и акција за посета на нашите гласачи, поддржувачи и за секој еден граѓанин да биде запознат со она што ние го нудиме и конечно концептот со кој што бараме доверба пред електоратот е дека ние сме една нова, честна екипа која што сака честито да работи на проекти кои што би значеле промени во општеството и подобрување на квалитетот на живот на секој еден прилепчанец.
Дали таа програма која што имате е компатибилна пред се со буџетот кој што на годишно ниво, односно на 4 годишно ниво го има општина Прилеп, затоа што претходните програми не беа некако остварливи пред се заради тоа што некој не споредира со реалните средства што ги поседува општината да ги реализира сите тие проекти. Точно така, внимавано и на тој дел од средствата за реализација на овие проекти би се користеле од буџетот, но тука не ограничува моментот дека дел од средствата со готови проекти може да се бара и од домашни и од странски институции кои што помага и дава средства за унапредување, односно за подобрување на квалитетот на живот. Дали би променили нешто во начинот на аплицирање до тие европски фондови кои што се нудат, а цело време добиваме информации дека многу малку се искористени од страна на општините во Македонија? Дали општина Прилеп, односно вие, ќе имате стручен тим кој што ќе знае да ги потполнува тие апликации и да аплицира во тие фондови, затоа што тоа е навистина проблем. Не е само да кажеме сега ќе аплицирам до некој европски фонд, затоа што тој процес може би треба да трае 1-2 години на реализација на еден проект. Точно така, во оваа насока размислуваме и планот кој што очекуваме дека ќе биде спроведен по добивањето на овие локални избори е дека во склопот на локалната администрација треба да има едно одделение кое што би се занимавало со тие, ајде вака да ги кажеме, европски прашања, односно подготовка на проекти со кои би излегле пред фондовите од Европската унија, кои што за готови проекти дава и сериозна сума на средства кои што би се искористиле за подобрување, како што рековме, и за доуредување на она што значи проблеми или нерешени прашања од било која пригода да станува збор, дали е тоа и комунална инфраструктурна, дали е тоа дел во поправање на условите во образование, дали тоа значи до изградување на некоја индустријска зона која што е планирана од минатото, дали тоа ќе значи средства за подобрување на руралниот развој на населените места, изградба на канализациони системи и така натаму, да не должиме многу. Сметам дека со една таква организација, како што рековте, ако добро бидеме организирани, без разлика тоа дали ќе се случи, а верувам и убеден сум дека голем дел од проекти ќе се случа во овој 4-годишен мандат, ако има сработени проекти, ништо не ја спречува општината и не треба да гледаме краткорочно во рамка од 4 години, меѓутоа да се направи проекти кои што би продолжиле, односно би имале свој импакт и врз општината и после завршувањето на тој 4-годишен мандат, односно со без разлика кој да биде наследникот на тој следен мандат, да има спремни проекти, да нема дисконтинуитет во развојот на нашиот град. Мора да внимаваме и да таа краткорочност да ја замениме со среден, планови од среден и од долг рок и дури да преминиме во планирање, односно во приготвување на стратегии како нашиот град би се развил на подолг рок, а не да биде само кампањски, односно во рамка од 4 години. Затоа што видовме дека ако гледаме во рамка од 4 години, успесите се помали и имаме она што спомнав како дисконтинуитет. Нема развој општината. Не можете да испланирате некои работи, особено големи проекти, ако се држите во една рамка, да го гледате, да го запазите мандатскиот период и затоа потоа, како што вика на македонскиот народ, па некој друг да се грижи, односно да почнува наново, мора да има некоја линија на која што би се движел развојот на нашиот град. Кога станува збор за младите, најмногу се прашуваат, ги спомнаме премалку тие привремени вработувања и милионски суми кои што се даваат за пумпање на администрацијата со партиски кадри. Кога тоа ќе престане? Тоа е еден од главните фактори да младите заминуваат во странство. И дали ќе престане еден ден конечно кај нас? Верувате, јас сум позитивно изненаден од неколку средби кои што ги имав непосредни со млади луѓе, од тоа колку тие се креативни, колку има идеи, колку има желба да го развива градот во кој што живее. Ние се затворивме во некој партиски ровој и од тука гледате и ова што го констатирате дека работите не се розови какви што сака некој да ни ги прикажи, потрошена е сериозна сума на средства, а не сме добиле ништо за возврат, односно услугите не се на нивото кој што секој би очекувал да биде, а со тоа ги одвраќаме младите луѓе и верувајте дека ова бела чума која што ни се случува, заслужува сериозен третман и тоа од сите политички и сите општествени чинители. Да се застане треба и да се разговара, да се отвори проблемот за
да не станеме стара нација. А трендот е во нагорна линија. Се повеќе и повеќе млади луѓе ни се иселуваат од градот. Ние мора да внимаваме за тоа прашање. И то сериозен третман да има. Иако пред 4 години ни беше ветувано дека после тој настан пред владата дека многу млади луѓе ќе се вратат, животот ќе дојде, гледате дека трендот продолжува и уште полошо. Сега последниве години младиот човек не се иселува од нашава држава и од нашиот град заради финансиски причини, се иселува затоа што не се согласува со функционирањето на системот. На тоа се суштински промени, системски, кои што мора да ги направиме и се многу позначајни, отколку да ветите кружен тек, булевари, влезови, обиколници, рудници, фабрики, не знам што, затоа што нема кој да се вози по тие булевари и нема кој да работи во тие фабрики ако ние младите ги збркаме во странство. Точно така и сметам дека со овие позитивни измени на законите за млади кои што се и формирањето на Советот за млади во локалната самоуправа, дека овие работи кои што сите не тангира и се од сериозно значење за нашава општина, дека ќе почнат да добива решение, односно ако бидат младите луѓе вклучени во работата на локалната самоуправа, верувајте дека проблемите, ако ништо друго, ќе ги намалиме. Јас би бил среќен човек ако до крај на својот живот кажам дека Прилеп ги затворил големите прашања и дека е сега еден успешен и град во кој што живеат среќни луѓе. И еве за крај, господине Продановски, зошто би јас како граѓанин би го заокружил вашиот број и бројот на кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН Борче Јовчевски, по што се разликувате од вашите опоненти? Спомнав и претходно дека бројот 7 заслужува да биде заокружен затоа што на политичката понуда, на политичката сцена имаме понуда која што значи честни луѓе кои што се нити општествено, нити политички не се искомпрометирани, луѓе кои што има искрена желба да му помогна на градот и на жителите на градот да има еден посреќен и поубав живот. Добар тим имаме, што го нудиме на овие локални избори. Сите, како што ви кажав, се чисти луѓе, не биле политички искомпрометирани, уште помалку општествено и сметам дека врз основа на еден таков тим и искрен пристап до решавање на проблемите, се поголем број на проблеми се повторува можеби неколку пати, ама навистина е она прашањето отворено, затоа што со секој посета, со секој разговор со било кој жител на нашава општина, идиме до истото, се отвара истото прашање. Кога Прилеп ќе види луѓе кои што нема да се грижа само за себе и нема да си ги гледа само личните интереси, туку ќе почне да се грижа за своите сограѓани, а и од друга страна, ние како претенденти да бидеме локална власт, треба да си ги оправдаме и овие позиции кои што сега бараме да ги добијаме, затоа што, како што реков ти претходно, довербата кон политичарите се намалува. Мора да ја вратиме довербата кон целокупното општество. А тоа, како што реков, треба да биде во заедништво со сите општествени чинители и од тука сметам дека со една редовна комуникација, со постојана врска меѓу едната и другата страна во општеството, дека работите ќе ни одат напред. А ние на оваа политичка сцена и во овој момент сега пред овие локални избори ги имаме сите овие компетенции кои што се бара. И да заокружиме дека сме опфатиле луѓе од секоја сфера кои што добро си ја познава и сметам дека тие ќе придонеса да има еден дополнителен импакт врз се ова што правиме како локална самоуправа и дека конечно како што сите сметаме дека ќе има еден среќен крај или добар епилог, односно градот да си го вратиме онака како што изгледаше пред 4 години и од тука да тргнеме да има еден сериозен прогрес, односно да си се пофалиме по следен еден период дека навистина живееме во урбано среден град, чист град во кој што живеат среќни луѓе, кои што нема финансиски проблеми и така, еве, да предизвикаме една поголема среќа кај жителите и да ги задржиме младите луѓе да останат во Прилеп. Господине Продановски, ви благодарам за издвоеното време и за ова интервју. Ви благодарам за поканата. Драги гледачи, тоа беше Дејан Продановски, носител на листа советници од ВМРО ДПМН и коалицијата за Прилеп, а ние се гледаме во наредното издание на емисијата Инфорегион.